лесно ќе објасните многу дилеми што се во јавноста, а не да кажете дека не можете ништо да кажете во врска со истрагата, сепак сте специјален јавен обвинител и имате голема обврска пред јавноста. Да. Прво, во кое својство сте и зошто Во сведок. адвокат? Во сведок. Зошто адвокат требаше како сведок? Па тоа не е забрането, можам да одам. Јас имам правни консултанти секој пат. Вие во СЕО имавте забранувано сведоци да имате Како? адвокати? Во СЕО биле забранувани сведоци за адвокати. Сведоци со адвокати. Може би биле забранени. Признавте дека имало комуникација помеѓу Камчев и вас. Дали е тоа вашиот глас што го слушнавме кога му велите на господинот Камчев дека сѐ ќе биде во ред? Мора да бидете стрпливи за тоа, тоа не може сега. Не смеам да го кажам тоа, бидејќи ова е истрага, треба да знаете и мислам и тоа е општо познато дека во истрага не се споделуваат информации. Ќе има вероватно, се надевам дека ќе има судење, каде што ќе бидете присутни исто. Ќе се гледаме, ќе се гледаме уште, па исто, сѐ уште се форматира, сѐ уште се работи, се анализира. Зошто го форматиравте вашиот телефон и го дадовте на Мојот не е форматиран. Па, кажа од обвинителство. Кој е? Моите? Да, вашиот Тој што беше најден телефон. Вака, значи, телефон, да. Да објасни за телефонот. Да, адвокатот. Истрага. Ова не е само Да, да. Се работи за два мои телефони, за два мои телефони кои сум ги користела. И двата се одземени и се на анализа во обвинителството. Да, но не се одземени кога се побарани, се одземени откако се форматирани. Не, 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 не. Не, тоа е трет телефон. Тоа е трет телефон што е изгубен, така. Дали очекувате да се прошири истрагата и на вас? Не знам што да прашам. Не знам што да кажам, тоа треба да ја прашате обвинителката. Дали чувствувате вина? Јас не. Дали сте побарале пари? Јанева, дали знаете каде е Орце Камчев? Не. Сепак е уште осомничен тој во истрага. Да. Јанева, зошто сте предложиле да има спогодбено за Империја и не си на распит. Банка, Тоа веќе јавно го објасни. Осомничените да не одговараат, туку само да ги вратат парите? Тоа има време и кога ќе се објасни. Дали има инволвирано некој политичар во овој случај? Дали знаете за Не такво знам, нешто? не знам. Имавте ли притисоци од некој од политичарите? А за адвокатот зошто сте толку загрижен?